Здраво, јас сум Мила Јовановска, председателка на Сдруженијето Go Green Биди Зелен. Унија Марта Черими, зајам активиста на Go Green Биди Зелен. Здраво, јас сум Филип Стојановски и работам како проектен координатор во Центарот за климатски промени. И денеска ќе ви кажам зошто некои работи околу климатските промени се или не се така. Климатските промени се измислица. Постојат дури и научници кои го докажуваат тоа. Тогаш и оваа слика би била фотошоп. Не се измислица, ова не е точно. Климатските промени ја опишуваат промената на климата на подолг временски период од, да кажеме, од 100 до 200 години. И врз база на просечните температури што се јавува во тие климатски промени, се прават предвидувања за наредните 50 до 100 години. Këtu edhe këtë dimër kishim ftoftë dhe borë. Nuk ka ngrohje globale. Ngrohja globale jo vetëm që po i bën më të mundshme valët e të nxehtit dhe thatësirat, por gjithashtu po shkakton ndryshime në sistemet tona klimatike natyrore. Këto ndryshime po i bëjnë më të mundshme edhe më të rënda ngjarjet ekstreme të motit. Студ снег имаме, меѓутоа некако пред 10 години, кога бројот на студени денови беа многу побројни и исто така и снежните денови. Иако многу пати луѓето мислат дека самиот збор, нели, глобално затоплување се затоплува, па немам да имаме ладни зими. Дури чина ми председателот, поранешниот председател на Соединетите американски држави Доналд Трамп имаше слична ваква изјава, пошто беше исмејан од цела научна фела и еколошките активисти. Северна Македонија е многу мала земја, па ние не придонесуваме до климатските промени и глобалното затоплување не се чувствува овде. Не е така. Мала земја, мало количество на стакленички гасови емитирани во споредба со големите развиени земји, меѓутоа големата вистина е дека климатските промени не познаваат граници. На територија на Маѓонис, прите ndryshimeve të pafavërshme të theksuara tashmë në mesin, e sidomos nga fundi i këtij shekulli. Në 20 vitet e fundit, 10 dimëra kanë qenë jashtëzakonisht të thatë dhe verat priten të bëhen edhe më të nxehta, duke u rritur deri në 5 gradë Celsius, mesatarisht, deri në fund të shekullit, ndërsa rreshtet e verës do të reduktoheshin me 25%. Луѓето не придонесуваат кон климатски промени. Природата од секогаш се менувала сама. Делумно точно, затоа што климатските промени се природен феномен, меѓутоа, од индустријската револуција па до денес, количеството на јаглероден диоксид, кој што е резултат на согорувањето на фосилни горива, е поради човекот. И заради тоа, човекот придонесува кон климатските промени и глобалното затоплување. Обновливите извори на енергија не произведуваат стакленички гасови. Така е. Обновливите извори на енергија не предизвикуваат стакленички гасови и обновливи извори се сонцето, ветерот и водата. Kjo është arsyeja se në çdo diskutim rreth ndryshimit të klimës, energjia e rinovueshme zakonisht kryeson në listën e ndryshimeve që bota mund të zbatojë për të shmangur efektet më të këqija të rritjes së temperaturave. Затоа и обично струјата, односно електричната енергија произведена од обновливите извори на енергија, велиме дека е зелена или чиста енергија со нула стакленички гасови, наспроти онаа другата која што загадува и испушта многу емисии. Ngrohja globale po shkakton zhdukjen e arrimeve polar dhe disa llojeve të tjera të kafshëve. Po ashtu është. Ndryshimet klimatike janë kërcënimi më i madh me të cilën përballen arrinjt polar. Arktiku po ngrohet afërsisht 2 herë më shpejt se pjesa tjetër e botës, duke bërë që akulli i detit të shkrihet më herët dhe të formohet më vonë çdo vit. Не само на животинскиот свет, туку глобалното затоплување има големо влијание и на растителниот свет. Значи, целиот дисбаланс што се случува на планетата Земја влијае на цел жив свет. Пожарите што демнеат летово низ земјава настанаа како резултат на климатските промени. Делумно е така, затоа што причината за пожарот не знаеме дали беше подметот од човек или пак можеби сами започна. Меѓутоа, оно што го знаеме е дека екстремно топлото време и сушата што беше тој период е резултат на климатските промени, а тие и како создаваат идеални услови за ширење на пожарот. Ngrohja globale është një problem i sardhënës.
Ajo duhet të trajtohet nga njerëzit që do të lindin më vonë. Kjo nuk është ashtu. За жал, само тие ги трпат последиците од нашето неодговорно однесување кон животната средина. Ова би била омилена реченица на некој што сака да нема одговорност, да не презема одговорност и да презема климатска акција. Значи сите ние имаме должност да се справиме сега со климатските промени, односно да си ги промениме навиките, политиките, за да не дозволиме во идните генерации да ги трпат неповратните последици од кои што се резултат на климатските промени. Климатските промени ќе го уништат животот на планетата Земја. Не е така. Нема да го уништат животот на планетата Земја, меѓутоа во голема мера ќе ни го отежнат. Ќе треба да се адаптираме кон новите услови што ќе ги создадат климатските промени. Ќе треба да трошиме помалку вода, ќе треба да ги адаптираме земјоделските култури. Меѓутоа не е толку апокалиптично сценариото како што можеби некои филмови го прикажуваат. Преку акција, Fillimisht edukimi, informimi, dhe më pas vjen veprimi i duhur. Jeni të vetëdijshëm për zakonet që kontribuojnë në emetimet e gazrave serë dhe ndryshoni ato. Zvogëloni konsumin, konsumoni dhe blini produkte vendase, Селектирање на отпад, возење велосипед, садење дрва, користење на енергетски ефикасни уреди, користење на јавен превоз, велосипед, разговор со пријателите, со колегите, со семејството, со поширокото обкружување за тоа што сум научил, што сум дознал и што правам или што тие прават за и јас да го спроведам. Значи, станува збор за активно учење и освестување на некои од навиките што ги имаме, со цел да ги промениме и да одат тие во насока на намалување на нашето влијание кон климатските промени.